Hello, my name is Anita Andreevska from Macedonia, and I work as United Nations volunteer. I am in UN peacekeeping mission ONUCI in Abidjan, Côte d'Ivoire, working as Engineering Facility Management Unit camp manager of international military and police peacekeeping forces. And I must say that this is being one of the greatest experiences of my life, as I had the opportunity to meet another wonderful woman volunteers who opened spaces in occupations that had been traditionally held by men. Говорот на Анита Андреевска поттикна многу жени ширум светот да се вклучат во мисијата за мирот. Беше 3 години дел од мисијата на мировните сили на Обединетите нации во Авганистан, а последната година како менаџер на камп во Абиџан на брегот на Слоновата коска, каде што, за жал, беше жртва на терористички напад. Својот живот професионално го посвети помагајќи им на луѓето, залагајќи се за човековите права и мирот во светот. Анита беше неуморен хуманист и борец за признавањето на жената во вистинската смисла на зборот, со сите нејзини дела и заложби, и жената мисионер која ја гледаше визијата на пораката дека жените може да го променат светот. За нејзината големина на хуман човек, која од Македонија ја носеше пораката за мирот низ светот, говори и еден од нејзините последни пишани статуси. Не се води војна заради религија, туку заради спротивставености на нетолеранција, угнетување, омраза и човечка глупост. Нејзината храброст останува инспирација за многу жени, а нејзината насмевка останува во нашите срца за постојано да не потсетува на жената со големо срце и многу љубов за сите.